Добро вечер и добре дојдовте во новата епизода на седмица. Како сте ми? Се надевам добри. Еве официјално влеговме во летото. И тоа не само календарски, туку гледаме дека и температурите надвор се веќе пеколни. Прогнозата за следнава недела е дека на југот од земјава, но и големите градови како Скопје, термометарот веќе стигнува и до 40 степен. Многумина од вас веќе заминувате на одмор или веќе правите планови каде да избегате од горештините. Како и секогаш, нели, најпопуларни дестинации остануваат Грција, Албанија, некои во Бугарија, а во Македонија секако главно туристичко место е нашиот ценет бисер Охрид. Да ви кажам, минатата недела бев на неколку дена таму. Бев сместен во стариот град. И поголемиот дел од времето го минав шетајки го токму тој дел од градот. Нешто што не сум го направил одамна. И искрено да признавам дека бев пријатно изненаден. Колку толку во целиот тој хаос што владееше, сега има воспоставено некаков ред. И не само тоа, туку бев и восхитен од некои од новините кои хригени ги имаат направено за да го разубават овој дел и да привлечат повеќе туристи. Од убаво уредени кафулиња, во дрво и камен, се во стилот на старите градби, интересни платформи каде може да седнете на кафе, ресторани кои изгледаат како од било кое светско монденско летувалиште, интересни продавници и слично. Едноставно чувството кога шетате низ стариот дел од Охрид е слично како да сте во еден Дубровник. И тука е критиката. Не само што ќе се чувствувате како да сте во Дубровник, туку и цените се на речиси исто ниво. Јас разбирам дека не може кафе, ракија, чорба или било што исто да плаќате во Скопје и во Охрид. Исто така разбирам дека секаде во светот туристичките места се секогаш поскапи од другите места и градови во една држава. Но мислам дека кај нас малку се претерува. Колку и да е убав Охрид, колку и да е полн со странски туристи, колку и да заслужува да биде поскап, сепак треба да се има граница. Не може изнемување на една лежалка да е 600 денари или 10 евра. Не може едно обично кафе да чини повеќе од колку во Мадрид или Париз. Не може еден час паркинг да ве чини 2,5 евра и слично. Да не правиме муабет за цената на еден ручек или вечера, па уште ако нарачате риба, отиде цела плата. Да, нека биде поскапо, но со усол. Затоа што ајде што Охрид веќе ќе остане недостапен за нас македонците. Туку и странците не пијат нафта. Еднаш можеби ќе ви платат, но втор пат нема да паднат на истата фора. И не ми беше намерата да го критикувам Охрид, туку токму спротивното. Да го пофалам и да предупредам дека не смееме да бидеме лакоми. Значи, освен Охрид, како што кажав, најпопуларна дестинација кај нас, значи повеќето планираат летниот одмор да го минат во Грција, Албанија или Бугарија. И сега кога зборуваме за овие три соседни држави, ајде да видиме што се случува кај нив, не на туристичко поле, туку повеќе на политичко. Да се свртиме прво кон западната, јужната и источната граница. Еве ќе трнеме од запад. Во услови на повеќе неделни протести низ Албанија, премиерот Еди Рама упати критики кон организаторите на синокешните демонстрации во Тирана, обвинувајќи ги дека на протестот донеле учесници од Приштина и Тетово. Рама ги нарече учесниците жртви на политички каравани и нагласи дека албанците од Македонија и Косово не можат да се сметаат за албанска диаспора. Албанците од Македонија не се диаспора на Албанија на туѓа територија. Заедно со македонците, тие се составен народ во својата земја. Диаспората се емигранти кои живеат во странски земји, а не тие, ниту албанците од Косово, кои имаат своја независна држава, напиша Рама во објава на социјалните мрежи. Значи, кога Рама се меша во внатрешните работи на Македонија, тоа е нормално. Сега, кога албанците од Македонија одат на протести во Албанија, вика албанците кои не живеат во Албанија да не се мешаат тука. Биле жртви на политички каравани. Да не испадне како на заевото сето шуто и рогато. Посебно што Рама и Заевси се другарчиња по линијата на Сорос. Што ти е карма? Зашто станува збор? Имено речиси цел месец Албанија се соочува со континуирани протести наречени Фламинго револуција, предизвикани од контроверзниот проект за изградба на луксузен туристички комплекс поврзан со компанијата на Џаред Кушнер, зет на председателот на САД Доналд Трамп. Освен во Албанија, демонстрации имаше организирани во албанската диаспора, во САД, Велика Британија, Канада, Франција, Германија, Италија, Шведска и Австралија. Учесниците на протестот барат прекин на проектот, укинување на законот за стратешки инвестиции, измени на регулативата за заштитени подрачја, но и клучното барање – оставка на премиерот Рама. На последниот протест му се собраа нешто над 250.000 луѓе. Нешто налик шарената револуција кај нас. Е сега, кога е соочен со најголемиот предизвик во својата политичка кариера и на конец му виси власта, Рама се одрекува од албанците во Македонија. Истите они албанци кои во минатото ги користеше како маша за подкусурување и мешање во внатрешните работи на Македонија и Косово.
Да, посебно во внатрешните работи на Македонија. Па зарем не памти Кутриот Рама дека пред само еден месец во Македонија се одржаа протести за полагањето на правосудниот испит, протести на кои половина од учесниците беа токму од Албанија и Косово. Не само што учествуваа во Скопје, туку одржаа и свој протест во Тирана за поддршка на студентите од Скопје. Ова тогаш не му сметаше на Рама. Збор не кажа. Или не му сметаше, што токму тој беше иницијатор, организатор и реализатор на онаа фамозна тиранска платформа која беше договорена и подпишана под сенката на мапата на голема Албанија. Памтите нели? Ајде да се потсетиме. Tirana zyrtare ka përgatitur një dokument këshillimi për partitë shqiptare në Maqedoni. Vizion Plus ka mësuar se nesër kryeministri Edi Rama do t'ja përcjell këtë dokument drejtuesve të subjekteve politike. Në të kërkohet unifikimi i qëndrimit për ruajtjen e interesit të shqiptar. Токму така, во главниот град на Албанија, под покровителство на истиот овој Еди Рама и представници од Косово, лидерите на партиите на албанците од Македонија го подпишаа документот со кој Македонија се доведе на работна федерализација. Барањето што тогаш и беа испорачани под покровителство на истиот овој Рама беа употребата на јазикот, целосна официјална употреба на албанскиот јазик на цела територија, вклучително и во државни институции и униформи, рамноправност и символи, решавање на спорот за името, како и дебата за државното знаме, химна и грб, со цел тие да рефлектирале мултиетничката реалност. Во економски развој бара рамновна економска распределба и инвестиции во општините каде живеело мнозинство албанско население, бара уставни промени, усвојување резолуција во собранието во која ќе се осудил геноцидот врз албанците во минатото. Како што памтите, овој документ тогаш стана услов за сите македонски партии кои сакаа да добијат албански партнер во владата. Иако памтите, токму таа платформа беше причината што Ахмети му го сврте грбот на ВМРО ДПМН и реши на власт да го донесе Заев, кој речиси до последна точка ја исполни платформата. Тогаш на Рама не му сметаше да се меша во работите на Македонија. Или кога во изминатите години, откако е на власт, што често имаше континуирани средби и координации со политичките лидери на албанците и од Косово, но и од Македонија, кога користеше секаков повод и можност за средба со политичките представници на албанците од Македонија, посебно со Ахмети и луѓето од ДУИ. Или пак не му сметаше кога се мешаше во пописот во Македонија. Со оваа фотографија албанскиот премиер Еди Рама ги повика македонските албанци во диаспората масовно се попишат на пописот во Македонија, попис кој после изгледа наместо нормална статистичка операција стана албанско национално прашање. Првиот вице-премиер на Македонија Артан Груби својата турнеја со цел агитирање за пописот ја продолжи во Тирана и тоа во кабинетот на премиерот на државата. Пред главниот град на Албанија Груби беше и во Косово, каде се сретна со високи политички фигури, а главна тема на разговор нормално бил пописот. Во видео објавено на својот Facebook профил поранешниот премиер на Косово Рамуш Харадинај со Груби зад него испраќа повик албанците масовно се попишуваат на пописот во Македонија. Овој пат треба сите да бидеме заедно, да го поддржиме и помогнеме попишувањето на албанци во Северна Македонија, особено оние кои што се во диаспора. Станува збор за лесен и јасен процес и правејќи го овој чин, односно попишувајќи се, тие си помагаат себе си, нивните семејства и татковината, во овој случај целиот регион. Значи, во очи на пописот кај нас тој го пречекува Груби со ливче на кое стои адресата на Македонскиот завод за статистика и ги повика албанците, тоа не само од Македонија, туку и од диаспората да се пријават. Истата онаа диаспора која сега многу му смета и која може да пресуди на неговата политичка кариера. Рака на срце, Рама никогаш нема објавено слика од мапата на голема Албанија на своите официјални профили, но многу често флертува со идејата за обединување на албанските народи и со тоа ги провоцира србите и македонците, но и меѓународната заедница на која најмалку што сега и треба е некакво ново менување на границите. Па така, пред некоја година, например, ако памтите, тој предложи Албанија и Косово да имаат заеднички председател. Предходно гласно размислуваше за Албанска унија, во која албанците од Албанија, Косово, Македонија, Црнагора и Србија би можеле да се обединат. А да не заборавиме и на провокацијата кога тој сподели фотографија од македонскиот водопад Лешница на Шарпланина, претставувајќи ја како убавина во Албанија, што предизвика обвинување за географско присвојување. Ненамерна грешка од незнаење, провокација или присвојување на туѓ локалитет. Албанскиот премиер Еди Рама објави фотографија на својот Facebook профил од планински водопад на Лешница, кој се наоѓа во Македонија, а под сликата дал објаснување прекрасна Албанија. Ова предизвика бурни реакции во јавноста. Авторот на фотографијата, споделена од албанскиот премиер Еди Рама,
потврди дека станува збор за водопадот од македонскиот кањон Лешница на Шарпланина во близина на село Бозовце. Јас не знам што е разликата на тоа да се објави карта на голема Албанија или конкретно да си присвоите дел од Македонија како своја територија. Дури ова второ според мене е пострашно. И секако во негов стил, откако се крена голема врева, стигна извинување од неговиот кабинет. Појаснуваа дека станувало збор за ненамерна грешка. Тие им се заблагодариле на следбениците кои посочили дека убавините се всушност во Македонија, објаснувајќи дека и во јужниот дел на Албанија постоело село со исто име. Немојте ви се молам. И сега, денес, тој истиот Еди Рама се лути што албанците од Македонија му протестирале во Албанија. Што ти е карма? Не се, тоа се вестите од западната граница. А како е на јужната? Грција најавува нови мерки за граничниот преминев зони со цел да се намалат долгите колони и чекањето, кој во последниот период стана секојдневие за патниците од земјава. Одлуката била донесена на состанокот во Солун, на кој учествувале представници на грчките институции, полицијата, царината и локалните власти. Како решение Грција најавува зајакнување на информатичкиот систем за побрза обработка на потатоците, но и поставување на привремени технички решенија кои треба да го олеснат движењето на возилата и патниците. На терен веќе се испраќаат специјални тимови кои ќе следат состојбата и ќе предлагаат и дополнителни мерки, но нема можност одредена држава да биде исклучена од примената на правилата како што тоа се шпекулираше за Србија. Минатиот и овој викенд, кој во земјава се продолжени викенди, ги покажаа слабостите на системот кој предизвика хаос на границата, кој допрва ќе се зголемува во летниот период ако не примени Грција решенија за брз премин на границите. Значи, со сати се чека на граница, а уште не е ниту пикот на сезоната. И искрено, за оваа состојба на границата не можеме да обвинуваме само Грција. Тоа е Европската Унија и нивниот однос кон нас. Овој метеж, како што знаете, се случува заради воведувањето на тој ЕЕС системот, односно новиот дигитален систем за гранична контрола на Унијата кој автоматски ги регистрира влезовите, излезите и одбивањата на влез на државјани од трети земји, вклучително ети патници од Македонија и Србија, при патување во Шенген зоната. Системот е целосно оперативен и го заменува нели рачното удирање печати во пасошите со биометриска идентификација. При прво патување или при прво влегување во ЕУ, откако системот стапи на сила, на граница ви земаат биометриски податоци, дигитална фотографија, отпечати од прсти и слично. Овие податоци се чуваат во базата на системот и се користат за брза идентификација при следно преминување на границата. Деца по 12 години не мора да го прават ова. Сега, многумина од патниците кои решиле летово да го минат на некој од плажите во Грција, го имаат минато тој прв чекор, но повеќето не. Посебно не цели семејства. И веројатно токму затоа е метежот, затоа што процедурата одзема повеќе време од обична проверка на пасош. А за некој таа процедура е дури и комплицирана. Па се скенирал, па не се скенирал пасошот, па добро фатила камерата, па отисокот, па не фатил и слично. И како што реков, тоа не е само за македонците, туку и за србите кои вообичаено преку лето минуваат низ Македонија за да стигнат до Халкидики. Причината зашто се воведе овој систем е затоа што ЕЕС точно го пресметува дозволениот престој од 90 дена во рамки на кој било период од 180 дена. Тоа возможува преку апликација да си го проверите бројот на денови кои ви преостанува за во ЕУ. Демек, тоа се воведува за да не фатиме џаде и случајно да останеме повеќе од 90 дена во границите на ЕУ. Ние немаме пари 5-6 дена да издржиме со овие цени на плажите во Грција, а не пак 90 дена. Или пак што мислат? Дека онака натоварени како магариња, со гуми за пливање, маски, фриџидерчиња во костими закапени, измрцварени од патување и дремење во кола, ќе емигрираме однеднаш во Европската Унија и тоа преку Грција. Реков, за прв пат за ваквото малтретирање не се криви грците, туку односот на Европската Унија кон нас, кои нели сме кандидат за членство кај нив. Само уште бугарите во уставот и готово, така ни велат. Граѓаните на земја кандидат за членство, во случајов Македонија, имаат ист третман на граница како граѓани од трети земји, например Африка, Азија или не знам од каде. И искрено, доколку Европската Унија не третира нас, граѓани на земја кандидат, на ист начин како граѓаните од овие други држави, тогаш си го поставуваме прашањето која е вредноста на тој кандидатски статус. Па по секоја логика, земјите кандидати, нели, треба да уживаме некаков посебен или поповолен третман кој ќе одразува нашата стратешка определба кон европската интеграција и нашето усогласување со европските стандарди.
Нели не пофалија дека имаме целосно согласување со нивната надворешна политика? Нели воведовме најмодерни биометриски пасоши? Нели правиме реформи? Нели ни даваат милиони евро од нивните фондови? Или во суштина играме како што ни свират, ама кога се однесува за нивниот однос кон нас како обични граѓани, тогаш исти сме како и сите други. Не велам дека треба одма да добиеме третман како да сме дел од Шенген зона, знам дека за такво приклучување треба да мине долго време. Нели Бугарија и Хрватска чекаа со години. Но можеше бе како земја кандидат. И тоа земја која повеќе од 2 децении дреме во чекалната и за која самите ни велат, ајде уште уставот и толку, да имаме барем малку попривилегиран или полесен начин за преминување на таа граница. И тој пристап не треба да се ограничува бе само на олеснето движење и преминување на граници, туку да опфати и постепен пристап еве до единствениот пазар и други придобивки од европската интеграција. Затоа што искрено вака, како земја кандидат се соочуваме со обврски и трошоци на пристапниот процес, без да видиме било какви некакви придобивки. И тоа го подкопува кредибилитетот и мотивацијата за проширување на Европската унија. Во јавноста се создава перцепција дека некои категории на мигранти или бегалци од трети земји уживаат поголем степен на права, отколку ние кои со децении инвестираме во политички, економски и општествени напори за исполнување за тие пусти критериуми за членство во ЕУ. Оние кутри на луѓе кои со чамци преминуваат преку мориња до Италија или Грција, па оттаму кон една Германија или Франција, како мигранти, некако како да имаат повеќе права кога ќе стигнат натре во границите на Унијата, отколку ние кои со децении се трудиме да ги воведеме европските правила, за да еден ден бидеме дел од таа Унија. Таквата состојба создава чувство на неправедност и ја намалува довербата на европскиот интегративен процес. Така што кога ќе ни зборуваат за тоа дека навистина ете загрижени се за нас, дека сакаат еден ден да бидеме дел од нивното семејство, кога вршат разноразни притисоци за да направиме уште некоја отстапка, променивме име, промена на устав и слично, можеби треба да размислат дека на овој народ му е преку глава од празни зборови и конечно сака да види дела. Дела како што е, например, би било олеснување на преминувањето на границата, или не знам, укинување на роамингот и слично. Чекори кои ќе ни покажат во секојдневниот живот дека Европа навистина не гледа како дел од нивното семејство. А не да бидеме на исто рамниште како некоја си Африканска република. Замислете само кој кураж би имал еден македонец ако навлез во Грција не мора да дреме со саати на сонцето, туку добие посебна лента како би ја минал границата. Достоинствено. Така се гради доверба. Така ќе го придобиете на своја страна. Така ќе знаеме дека Европската унија мисли на нас, а не со празни зборови, нон-пейпери и разни закани од типот ова е последниот воз и слично. И друга работа. Да, ова не е вина на Грција, но Атина имаше време да реагира и да побара да има одредени отстапки, затоа што станува збор за земја која реално живее од туризмот. Ја знам дека големиот број на туристи во Грција доаѓаат од многу земји, но исто така е факт дека Халкидики и целиот овој регион околу живее исклучиво од македонските и српските туристи. Без нас, хотелите, вилите, рестораните, плажите ќе им останат да зјаат празни. Не знам колку милиони и милиони евра оставаме во Грција, само ние македонците и србите. Така што можеш и Грција да се избори за некое решение. Па нели Богу името им го дадовме за тие проклети добрососедски односи. Сега, додека ние се мрцвариме со саати на граница, некој изгледа како да немаа таа мака. Нови снимки од уживањето на Зоран Заев на луксузната јахта на Палјури на првиот крак на Егејското море. На видеоматеријалите до кои дојде Алфа се гледа поранешниот премиер со уште неколкумина како се сонча на скапото пловило, но и како плива во чистите морски води. Според нашите информации, човекот кој договори промена на името на Македонија веќе неколку дена ужива на грчкото приморје во близина на преубавата плажа Голден Бич покрај Палјури. Ова не е прв пат Заев за летниот период да се вози на скапа и луксузна јахта. Исто беше и лани во август, кога екс-премиерот беше во друштво со својот близок пријател и актуелен лидер на СДСМ Венко Филипче. Со нив беше и Александар Трајановски, кандидат за градоначалник на аеродром на последните локални избори, а сега подпредседател на социјалдемократите. Јахтата на која одмара Заев годинава не се знае дали е негова, но слични такви се продаваат меѓу 500.000 и милион евра, а за изнајмување цените знаат да одат и над 20.000 евра за една недела.
Добре, барем да не го мислиме него. Да бидам искрен, прва работа што ми падна на памет кога го видов видеово е: добро бре, си купил или изнајмил, било како да е, луксузна јахта која чини речиси милион евра. Се зборува дека семејството и тој лично тежат милиони и милиони евра. Шпекулираа дека има големи бизниси во Дубај. И ти бре, со тоа луксузната јахта си се натопорил во паљури. Не во некое Сејшели, Бали, не во некое светско монденско летувалиште, туку на паљури бре. Значи не да уживаш во наводници во тоа што во наводници си заработил. И тоа зборот заработил под големи наводници, затоа што сите се сомневаме како тоа одеднаш стана милионерот како дојде на власт и си замина, и веројатно еден ден ќе одговара за тоа. Значи не оди да го види светот, туку се натупурува во паљури да го види цело село. Како беше, може да излезе од Муртино, ама не може Муртино да го извади од себе. Јајде да е прв пат, ако памтите, нели лани беше на истата јахта на истото место. Значи човекот кој ни го продаде името на грците, сега како некој олигарх си плови со луксузната јахта низ Грција. Гајле му е него што илјадници негови сограѓани со саати дремати измачени и измрцварени на граница само за да може да тркнат да го видат морено. Па нели е миленик на грците? Нели нема грчка влада или грчки функционер што не го почитува? Нели во Грција сите врати му се отворени? Па побогу, што не го искористи тоа негово влијание да помогне да се најде некакво решение за проблемот со границата? Каде е оној црнов премин, како го викаше Маркова нога што го ветуваше и слично? Гајле му е нему. На јахтата сигурно не ја чувствува онаа смрдеја која се шири од скапаните тоалети на граница. Не, тој ужива во морскиот ветар, додека милионската јахта се залетува по брановите околу паљури. Само што ете за разлика од лани, кога со себе го собра и неговиот пулен Венко бугари во устав Филипче, годинава не. Изгледа не заслужил. Не си одработи домашната задача да го смени уставот. Убаво му порача премиерот Мицковски. Граѓаните се фрустрирани затоа што гледаме во Дубај како уживаат Етена Хариџџиновиќ, а не се во затвор. Љути сме затоа што гледаме како уживаат овие поранешни функционери како Заев на јахти, а не се во затвор. Кога ќе ги видиме зад решетки, тогаш можеби ќе бидеме посреќни и позадоволни затоа што ќе знаеме дека правдата дошла. Нејсе. Видовме што се случува на западната граница со Албанија, видовме што се случува на југ кон Грција. Ајде сега да се свртиме кон исток и да видиме како е состојбата таму. Дипломатски скандал на релација Скопје-Софија. Пробугарски медиуми објавија документи за приватно патување на сопругата и помалиот син на премиерот Христијан Мицковски во Пампорово. Дипломатската нота со која македонската амбасада го известува бугарското МНР за 3-дневната агенда е стандардна практика за функционери и членови на нивните потесни семејства, пред се поради безбедносните протоколи. Но податоците кои според сите правила би требало да бидат тајни, најпрвен завршија на социјалните мрежи, а потоа и на повеќе портали. Премиерот оценува дека ова е само уште еден сигнал од источниот сосед дека односите меѓу двете држави се радикализираат. Видовме еден преседан во дипломатијата кога излезе дипломатска нота за тродневен престој на мојата сопруга со мојот помал син кај наши пријатели, да речеме, во Пампорово. Нешто што е невообичаена пракса во светот на дипломатијата и можеби единствена како таква. Замислете ние сега да ги вадиме сите дипломатски ноти кои што ги испраќаат од нашиот источен сосед и практично во тие дипломатски ноти пишуваат работи кои што можеби исто така би биле интересни за јавноста. Така што вчера видов еден преседан. За случајот, премиерот рече дека веќе ги информирал партнерите на Македонија во НАТО, бидејќи со објавувањето на дипломатската нота, како што кажа, се загрозува и безбедноста на неговото семејство. Сите овие индикатори кои што ги гледаме не велат дека одиме кон подобрување, туку напротив имаат некои аматерски потези кои што за мене се тотално неразумни и нејасни, но како и да е, ние да си останеме фокусирани на тоа што е наша задача, а тоа е да испорачуваме за реформската агенда, да ги правиме реформите дома, да ја градиме економијата, да растеме и така натаму. Тоа е она кое што представува наша задача како влада. Тие нека се терат својата работа, ние работата за која што сме бирани од граѓаните, тоа е да испорачуваме проекти и да решаваме проблеми. Нејасно е како документот излезе во јавност и зошто токму сега, 6 месеци по приватното патување. Во него во детали се опишува возилото, рутата, дестинацијата и други детали.
За пробугарските медиуми кои ја објавија дипломатската нота, спорно е зошто сопругата и синот на премиерот биле на викенд во Пампорово, додека тој, како што пишуваат, војувал против Бугарија. Значи, бугариво не можат пониско да паднат. И на социјални мрежи објавуваат податоци кога и када е сопругата и синот на премиерот. Да не ви се верува. Луѓе, ова е личен и сериозен закана кон македонскиот премиер Мицковски. Не само кон него, туку и кон неговото семејство. Сушност, ова е насилна порака дека Бугарија може кога сака и кому сака да обелодени доверливи информации за движењето. А тоа, според сите прописи, е секако отворена и дрска закана по нивните животи. Абе, замислете само некоја будала да го прочита ова и да му текне и да отиде и на сопругата и синот на премиерот да им кажува дека тие се бугари или зборуваат бугарски јазик. Значи, пораката е јасна, а тоа е дека Мицковски и неговата фамилија никогаш не може да бидат безбедни кога патуваат на бугарско тло. И не само премиерот. Ако можат да објават за него, тогаш можат да објават за било кој. И токму затоа, веројатно, никогаш повеќе премиерот, неговото семејство, не верувам ни дека било кој друг функционер нема да стапнат преку источната граница. Ова е невиден скандал, срамота. Тоа е тој фашистички манир на однесување. Се извинувам, администраторски манир на однесување. Видете, ваква дипломатска нота, испратена од наша амбасада до бугарско МНР во јануари, за движење на фамилијата на Мицковски на бугарската територија, преминување на граница и други безбедносни детали, луѓе, не се купуваат туку така. Ниту пак секој може да ја дофати или да ја најде. Пајте случајно да се најде на социјални мрежи. Од авион се гледа дека е намерно извадена од фиоките на бугарското МНР со многу јасна цел – да се влошат односите со нашата земја и да се предупреди македонската влада дека нивните мрачни структури не им се туги радикални дестабилизаторски сценарија. И токму затоа добро е што премиерот веднаш го извести НАТО. Тоа што лично ме чуди е што нема ниту збор оттаму или пак од Европската унија, каде нели Бугарија е и членка. Нели таа е веќе дел и од Шенген зоната, така што влегувањето на нејзина територија е влегување на територија на Европската унија. Објавувањето на оваа нота е објавување на доверлив податок за движењето на нашиот премиер и неговото семејство во рамките на Шенген зоната. Едноставно, прекршокот не е само бугарски, туку и европски. Нели, ако за нас важат европските правила, некога дремеме на граница со Грција, која е нели дел од Шенген зоната, валјда правилата важат и за Бугарија, која исто така е дел од Шенген зоната. Или пак бугарите уште се сметаат дека се дел од зоната на самракот, каде се е можно. И сега, откако нашето МНР го повика нивниот амбасадор да протестира заради овој скандал, нивното министерство конечно се огласи и се вади дека станувало збор за постара нота, дека не се однесувала за сега, дека не била загрозена ничија безбедност и слично. Миж јасан да ти бам. Како што напиша бившиот амбасадор Шамбевски, не е проблем од кога се случил настанот. Дали во јануари 2026, мај 25, проблемот, како и реакцијата, се однесуваат на фактот дека од бугарското МНР релативно лесно излегуваат официјални дипломатски кореспонденции во случајот вербални ноти. Такво нешто никогаш не смее да се случува во дипломатска практика. Никогаш. Тој го советува бугарското МНР темелно да си го испита случајот, да го утврди и санкционира одговорниот за протекувањето, без разлика дали станува збор за намерен или ете дури ненамерен пропуст. Да се извини до креаторот на нотата и да превземе мерки вакво нешто никогаш да не се повтори. Тоа е она што треба да се направи, а не да се релативизира проблемот со соопштенија. Довербата во дипломатијата се гради токму преку почитување на доверливоста. Не само во односите со нас, туку и со заедничките партнери, нели во НАТО сме. Само што мислам дека на бугарите ме гајле. Тоа е само уште еден дел од нивната војна против Македонија. Мислам дека цел свет веќе гледа дека Бугарија не ја интересираат добрососедски односи. Токму спротивното. Не напаѓаат од сите страни. Ги користат безбедносните служби, ги користат своите разузнавачи. Ете, гледате, водат дипломатска војна. Постојано сме цел на некакви си нивни хибридни напади. Ја имаат на своја страна и македонската опозиција и Венко Бугари Вустав Филипче. Се ги палат дипломатските возила пред извештај на Македонија да се најде во Европскиот парламент и сега како врвна се објавуваат доверливи податоци за движењето на семејството на македонскиот премиер. И сето ова пред очите на Европската унија, кои те слушаат, гледаат и упорно си молчат.
А Бугарија со ова само потврди дека нема намера да ги подобрува односите со Македонија или ејте да најдеме некакво си заедничко решение во блиска иднина. Напротив, сака само ревносно да работи и да ја уништи меѓународната позиција на Македонија и да ни ја блокира иднината. А ние гледаме, си остануваме неизлечиви оптимисти. Македонија се повеќе ја гледа својата иднина во Европската Унија. Над 60% од граѓаните го поддржуваат членството во Унијата. Ова го покажува најновото истражување на Европската комисија кое е направено помеѓу февруари и април оваа година. Ова е прв пат по 4 годишниот пат на поддршката за влез во ЕУ, таа да бележи зголемување од 2%. И покрај долгиот и неизвесен пат кон Брисел, мнозинството граѓани веруваат дека европската интеграција носи повеќе сигурност, подобар стандард и повеќе можности за младите. Дури 67% би гласале за влез во Унијата, доколку денес се одржи референдум. Граѓаните на земјите партнери за проширување јасно гледаат што значат поблиските врски со ЕУ во пракса. Посилен мир и безбедност, пошироки економски можности и подобри перспективи за следната генерација. Во извештајот граѓаните ја препознаваат и главната пречка за евроинтегративниот пат на Македонија. За 38% најголем проблем се несогласувањата со поединечни земји членки на Унијата, кои изминативе години го забавија пристапниот процес кон ЕУ. Според истражувањето од земјите од Западен Балкан, поддршката за пристапување кон Унијата е најголема во Албанија 92% и Косово 83%. Повеќе од 60% од испитаниците во Црна Гора, Македонија и Босна и Херцеговина се исто така за пристапување во ЕУ, додека поддршката во Србија изнесува 31%. Очекувањата за времето на пристапување значително се зголемија во Црна Гора, каде што 62% веруваат дека земјата ќе се приклучи на ЕУ во следните 5 години, во споредба со 39% во 2025 година. Поддршката за членството во Европската Унија во Грузија изнесува 71%, пошто следат Украина со 65% и Молдавија со 58%, додека 46% од испитаниците во Турција изразиле поддршка за членство во ЕУ. И Евротинг презентираше анкета под име Еврометар 2026, која покажува дека 65,7% од испитаниците сметаат дека Европската Унија е најдобрата алтернатива, а помалку од 1/3 од граѓаните сметаат дека Македонија треба да бара сопствен модел за развој надвор од Унијата. Значи расте поддршката за членството во Европската Унија кај граѓаните, но во исто време зголемен е и бројот на оние кои сметаат дека односот на ЕУ кон државава е нефер, надмен и уценувачки. Освен поддршка за членството во Унијата се зголемил и ентузијазмот кај граѓаните кои очекуваат влез во Европа во наредните 5 години. Според овие наоди, поддршката за влез кај граѓаните потекнува од желбата за подобар животен стандард, додека па главната причина поради кои би одбивале влез во ЕУ е стравот од губење на националниот идентитет. Вториот најчесто одговор е дека нема да се подобри ништо, а само ќе продолжат условите и барањата насочени кон државата. Ова едноставно значи дека македонците не се откажуваат од својата европска иднина и покрај сите пречки на патот. Но исто така јасно и гласно кажуваме дека нема членство код цената што треба да ја платиме е губење на националниот идентитет. Овие податоци треба да бидат поттик за владата да продолжи по овој зацртан пат. А тоа е да, се бориме со сите сили да стигнеме до целта, полноправно членство во Унијата, но не сме подготвени да платиме било каква цена. Но ова не е само порака до македонската влада, тоа треба да биде и сигнал до Европската Унија, дека Македонија и нејзините граѓани се уште и веруваат и уште сакаат да бидат дел од европското семејство. Тоа би требало нив да ги потикне кон нас да се однесуваат, да не се однесуваат кон нас како кон некоја си трета земја, со која може да прават што сакаат. Не сме ни Албанија, не градиме ние летувалиште за синот на Доналд Трамп и сонуваме за големи држави. Не сме ние Бугарија, која те објавува тајни дипломатски ноти кои го загрижуваат животот на семејството на премиерот на друга држава. Не сме ние Грција, која остава граѓаните на една соседна земја и тоа кандидат за членство да горат на 40 степени само за да се испочитува некоја си нова и глупа формалност. Не сме ние ни Србија, која те седи на две столчиња, едно со вас, друго со Путин. Ние сме Македонија, земја која има истрпено многу, која има многу дадено, па дури и премногу, а која се уште верува во тој сон наречен Европската Унија. И тоа мислам дека веруваме во тој сон можеби повеќе отколку нивните земји членки.
И тука мислам дека е веќе време да ја завршиме и оваа епизода на седмица. Се надевам дека го задржа вашето внимание. Со Господ напред, се гледаме за една недела, во исто време, на исто место. Имајте пријатна вечер.